Пофалбата што ја добивме од нив за третманот на турските компании овде во споредба со некои други искуства кои што ги имаат во светот, што се разбира за мене беше добра вест, со тоа фактот што државата, владата ги третира добро турските компании, затоа што тоа е порака, најдобрата реклама за привлекување на инвестиции е доколку инвеститорите се фалат како ги третира државата, како ги третираат институциите. Да се заблагодарив, посебно што лично он ја го спомнува Западен Балкан во контекст на овие случувања во Украина. И со тоа го подига вниманието на светската јавност за тоа дека Западниот Балкан е оставен како вулнерабилно подрачје, каде што мора да се дадат јасни и прецизни пораки.